Предаја и пролазност. За Мери Оливер. Odustałem. Ne mogu opisati kukca čiji je današnji cilj popeti se na moj tanjur. Ispred nas čista svjetlost dolazi iz otvorenog prozora. Naišavši na prepreku, staklenu posudu s bademima, pjegavi kukac pada na hrbat, no ustraje, čak i kada mu zaprijetim potpunom pomrčinom sunca. Ne znam ga opisati. To biće koje ima sasvim drugačije namjere od mojih. Napisati danas tekst, promijeniti rečenicu koja je previše stroga, shvatiti zašto mi ljubav stalno izmiče. Uvijek podatno sama za ručak, razmišljam o sili koja nas pokreće, o predaji i prolaznosti, a on primiče svoje nožice. Oboje bježimo od svjetlosti. Време на војни. Како во песната, ветрот носи убаво време. Намирисувајќи ја пролетта, од снегот први никнуваат војните. Една по една расцутуваат пупките од свежа крв, греејќи ја почвата задремана под мразот. Ние сме неми посматрачи на цикличните промени на човештвото. Зимата трае колку животот на оние што се сеќаваат на последните куршуми. Пролетта носи заборав. Заборавот ги носи истите илузии за триумф, истата опиеност од привремените победи. Ние сме немоќни посматрачи на повторното раѓање на храбриот нов свет. Не сме посадиле ништо во оваа дива градина од залудно изарѓани човечки животи, а сепак ги собираме во една голема кипка што брзо ќе овене, исушена од сопствената глупост, суета и безнадеж. Ветрот носи убаво време, убавото време е време на нови војни.